Вака треба да изгледа имунизацијата против ковид-19 кога вакцините ќе пристигнат во земјава. По почетокот на употреба на неколку вакцини во светот, прашањето е кога тоа ќе се случи и во Северна Македонија. Одговор сѐ уште не може прецизно да се даде. Се знае само дека ќе биде во првите месеци од 2021. Вакцините, според најавите на надлежните, ќе се обезбедуваат на три начини. Имаме уплата за 833.000 вакцини за популација од околу 400.000 граѓани за вакцина и ревакцинација во рамките на КОВАКС механизмот. Согласно планот за дистрибуција, вакцините се очекуваат во првите месеци од 2021 година. Покрај овој механизам, започнуваме преговори и за директна набавка од компаниите кои ги произведуваат вакцините. Предвиден и трет механизам преку Европската Унија, која е во постапка за набавка на 200 милиони вакцини за земјите членки и за уште дополнителни 100 милиони дози за земјите од Европа надвор од Унијата. Ние аплициравме за дополнителни 800.000 дози од овие 100 милиони. Европската Унија уверува дека се прават обиди вакцините против ковид-19 на време да пристигнат и во земјите од Западниот Балкан. На состанокот со министрите од регионот, еврокомесарот за проширување Оливер Вархеи порача дека Брисел работи на обезбедување на вакцини за регионот во исто време кога ќе почне нивното имплементирање во Европската Унија. Она што се знае е дека секој граѓанин ќе прима по две дози. Приоритет ќе имаат медицинските лица, хронично болните и старите. Целта е да се вакцинираат од 60 до 70% од населението, што според здравствените власти е доволно за да се создаде групен имунитет. Поради отпорот кај дел од домашното население кон новите, но и воопшто кон сите вакцини, владата веќе почна кампања за разубедување на граѓаните дека во позадина има светски заговор. Во целиот овој изминат период видовме што значи да се соочуваме со болест за која што нема вакцина. Сите вакцини за коронавирусот се развиени на безбедни платформи, платформи кои што се користеле за развој на сите други вакцини. Тоа се безбедносни протоколи, тоа се процедури кои што со години наназад компаниите кои што развиваат вакцини ги запазуваат. Северна Македонија не е осамена во оваа ситуација. Во последното истражување, советодавната група Балканот во Европа дојде до изненадувачки резултати за мислењето на граѓаните од регионот за коронавирусот. Дури 75% од испитаниците веруваат дека зад пандемијата стои светски заговор. Истина е да Точно е дека на Балканот сме поподложни на тие теории на заговор. Да кажам дека ова е само една претпоставка, но сепак мора да го имаме предвид нашето скорешно минато во кое поминавме низ тешки времиња. Оттука многу е нормално она што ти е во твојот микрокосмос да го видиш како нелогично, а презентирано од институциите во кои не веруваш. Тогаш е логично да се бараат светски манипулации во ситуација на пандемија. Податоците покажуваат дека во земјава повеќе од 50% од испитаниците сметаат дека пандемијата во голема мера е дело на заговор. Но уште позачудувачки, 40% од граѓаните на Северна Македонија одговориле дека сигурно нема да се вакцинираат против ковид-19 кога вакцината ќе биде достапна. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.